Не постои некоја една мерка и тоа да се решава. Но видевме, мислам тука сведоци ме бевме дека во топ приоритетите на Министерството е токму загадувањето и тоа работиме со нашите партнери кои што даваат и грантови, и помош, и искуства, значи и знаење, и работиме интензивно на тоа. Мислам дека со проширување на централното грејење и решавање на тој проблем, значи да се развие на ниво на градот и урбаните средини, и воеднина, значи со гасификација на целата држава, а воедно и со мерките што ги превземаме, значи со овие проекти, мислам дека полека, но сигурно ќе го решиме тој проблем.